Во вечерашната емисијата во Музеј почитувани гледачи разговараме со доцент доктор Никола Митровиќ Бабе. Со него вечерва минутите но ТВ Музеј ќе ги посветиме на македонскиот револуционер Петар Чаулев. Македонското револуционерно движење представено од голем број македонски револуционери, настани, случки, идеи, несомнено представува еден голем дел, еден мозаик на македонската историја и македонскиот непокор. Во тој мозаик значаен дел зазема и револуционерот Петар Чаулев. Имате интересни податоци токму во оваа книга за животот и делото на Чаулев. Да. Најпрво ви благодарам за поканата за да бидам дел од вашата емисија. Прекрасна, ја следам неколку циклуси. Така да, да. Петар Чаулев е една маркантна личност. Личност која се издигнува во врвот од македонското револуционерно движење. Ако го согледаме како една целина, македонското револуционерно движење представува една ризница, еден навистина мозаик од огромен број на луѓе, од огромен број на настани, на личности, на случувања кои што се случувале. Сета таа историја која ја има македонското револуционерно движење представува еден врв на мотив или поттик на еден историчар да ги истражува сите тие настани личности. Е сега кога веќе треба да истражуваме, знаете, македонското револуционерно движење како што кажав е една широка тематика и најдобро би било тој мозаик да се скопува камче по камче, личност по личност и настан по настан. Токму таков мотив имав јас за обработка на ликот и делото на Петар Чаулев. Несомнено огромна маркантна личност, човек кој ги преминал сите премнежија на едно револуционерно движење, тренувајќи од еден вид аматер во тоа движење, човек кој немал големо искуство, до замислете член на Централниот комитет на натрешната македонска револуционерна организација. Тоа е врвот на секој еден револуционер кој действува во тоа време. Несомнено, исто така огромен мотив и поттик представува за неговото истражување, представува што тој е охријанец. Како човек кој ја сака локал патриотската историја, значи почнав да го истражувам сосема случајно и стигнав до фрапантни податоци за неговиот живот, за неговото дело. И сето тоа е преточено во докторат, а подоцна и во книга. Нормално докторатот и книгата, односно монографијата, се сосема две различни работи. Во книгата го представувам само револуционерниот дел на Петар Чаулев и можам да кажам дека Петар Чаулев е човек кој си го сакал својот град, си го сакал своето место од каде што потекнувал. Роден е 1880 година во Охрид, иако во некои податоци стои дека е роден 1882 година. Меѓутоа, согласно протоколот кој го пронајдов за по неговата смрт, децидно стои дека Петар Чаулев е роден во 1880 година. Тоа го прави само две години помлад од Христо Зунов и несомнено како млади дејци во Охридскиот район многу посветено се насочиле кон македонското револуционерно движење. Оно што можам да го кажам за почетокот на Петар Чаулев, односно за неговиот живот, е тоа што потекнува од доста сиромашно семејство. Неговиот татко се викал Евтим, неговата мајка се викала Флора, по потекот од Струга. Неговиот татко се занимавал со рибарство. Најчесто се и деновите на Петар Чаулев, детските денови, биле покрај езерото, покрај местата каде што се спружувале тие мрежи с простори. Најчесто знаеме каде е куќата на Христо Зунов. Значи, често другарувале, често се дружили и слично. Биле комши. И сето тоа го потикнало на Петар Чаулев уште од најрана возраст да се занимава со ука, со наука, сметајќи дека може на тој начин барем да ја одмине таа сиромаштија, да биде даскал во тоа време.
да биде учител. И се разбира, тој го направил. Петар Чалбев бил син единец на Евтим и Флора, меѓутоа некако единствено дете, меѓутоа многу деца од тој брак во тоа време починувале рано, така да Петар Чаулев останал единец. Така се оддал на уката на школото, завршувајќи дел од основното образование во својот роден град, во Охрид, подоцна преминал и во Битола. Првите еволуционерни почетоци на Петар Чаулев датираат од 1897 година. Значи некаде околу 17 години кога бил. И првата негова акција спроведена во име на таа македонска революционерна организација било заполувањето на куќата на еден локален бег од Деварца. Така стои во изворите, така и го прикажуваме. И со тоа фактички Петар Чаулев како да докажал дека е веќе спремен за да се вклучи доста активно во македонската революционерна организација и движење. Ние историчарите, напати јас тоа го напоменувам, дека сметаме дека секој онај кој ќе влезе во таа македонска революционерна организација покрај оние, би рекол, елементи на заклетва и слично, сметаме дека треба да се докаже и покаже со одредена акција, така да фактички ова акција која спровел Петар Чаулев била одреден влез за веќе революционерна борба која требало да ја спроведува понатам. Е сега мораме да констатираме дека во овој период Петар Чаулев заедно делувал и со Христо Зунов, меѓутоа исто така да напоменеме дека веќе започнал со тоа учителствување во селото Сошани и Доленци, каде што покрај таа просветна дејност веќе започнал со зачетоците на пропагирање на револуционерните идеи. За да биде појасно на гледачите, треба да се укаже или барем со збор два да се прикаже самото действување на револуционерната организација во тој период. Знаете, Охрид е ризница на огромен број македонски револуционери, личности кои се доста значајни и во историјата, меѓутоа во тоа време столбови на македонското револуционерно движење. Несомнено ги има такви многу, некои се попознати, попропагирани, некои се помалце. Меѓутоа, несомнено таквото едно действување на охридските револуционери допринеле да охридскиот револуционерен район биде еден од позначајните и, би рекол, поревносните во спроведување на акциите. Така да Охрид може да се подели на три дела временски во действување на зачетокот на револуционерните дејци. Така да Петар Чаулев започнува дури од третиот циклус, онај после 1901 година, во која што несомнено од 1901 до 1904 година го зафаќа Илинденското востание. Предходно, во првата етапа треба да се набројат Лев Огненов, Димитар Иванов, Петар Филев и слични охридски револуционерни дејци, додека во втората етапа несомнено е Христо Зунов, Методија Паче и слично. Петар Чаулев е малце подосно, значи од 1901 година. Се веќе го имате во напишаните податоци дека действува ревностно, односно дека го има веќе како впишан македонски революционер. Го споменавме Илинденското востание, а Петар Чаулев бил активен учесник во сите подготовки за Илинденското востание, онаму каде што во реоните таму каде што действувал во Деварца. Која е улогата на Петар Чаулев во Илинденското востание? Улогата на Петар Чаулев во Илинденското востание е доста голема и доста значајна. Пред се тој бил водач на една мешејска чета, која бројава околу 200 четници. Меѓутоа, исто така, кога е во прашање Илинденското востание во Охрид и Охридско, мораме да поменеме неколку работи. Прво, дека првата формирана чета во Охрид е 1894 година, значи една година после формирањето на тоа тајно македонско одринско революционерно
револуционерна организација или македонското револуционерно движење, како сакате, или организација. Меѓутоа, значи после само една година веќе во Охрид се формира првата чета, во која што несомнено големо значење играл и Христо Зунов. Сега знаете кога го имате еден револуционер како што е Христо Зунов, веднаш сфаќате дека тоа е водечкиот столб на тоа или Илинденско востание. Согласно прогласот на горското началство се знаело дека Илинденското востание треба да биде кренато на ден Илинден, затоа и се нарекува Илинденско востание во 1903 година. Меѓутоа, она што е повеќе значајно, дека Петар Чаулев, иако бил активен во повеќе наврати како секретар на одредени војводи, сепак него му било дајно да ја води мешиската чета, која бројала 200 четници, која имала една од главните улоги во целото тоа действување. Меѓутоа, оно што јас како историчар можам да го согледам, е дека во тој период четата на Петар Чаулев, иако имала главна улога во кревањето на Илинденското востание, сепак била доста слабо навооружена. Дури подосна и самиот тој ќе укаже за навооружувањето на неговата чета и дека оно што се барало од негова страна за спроведување на акциите во Илинденското востание, сепак не успел да ги спроведе токму поради навооружувањето. Кога е во прашање текот на Илинденското востание или кревањето на Илинденското востание, јас во мојава книга за Петар Чаулев имам прикажано едно сведоштво токму негово, во кое што може да се прикаже како Петар Чаулев го дошекал Илинденското востание и самиот почеток на тоа востание. Ке ми дозволите да го прочитам. Низ гори и долини и највисоките врвови се движеа вооружени луѓе со разнобојни алишта. Но една мисла, слобода или смрт, секој беше готов. Не да чека или да бега од непријателот како што беше дотогаш, туку да го бара и да го напаѓа. Со десетици илјади синови на Македонија, вооружени со првобитно оружје, одеа против тогаш модерно вооружениот и здраво укопаниот непријател. Тоа стана во една чудна и тивка ноќ. Турците беа исплашени и смутени и чекаа до своите окопи, а ние се движевме од разни страни и ги обградувавме. Јас бев војвода на Мешиската чета, која имаше 8 души со пушки гра, 70 мартинки, но подготвени од Тетово, исто така тројца оружени со берданки, 82 со пушки кременки и уште неколку души со коси и со разни други земјоделски алати. Четата требеше да го заземе високиот врв Копарница на целото Мешејшта, на запад од Сирускиот проход, каде што неодамна се наоѓаше еден табор турска војска вооружена со пушки маузерки. Месечината се надвисна над албанските планини. Утронското ветерче се влечеше по височините на планината и ги разладуваше истоштените тела на востаниците. Петлите од околните опуштани села го најавуваа денот. Турците беа неподвижни, а ние секоја минута се приближувавме кон нив чекор по чекор. Ноќта веќе изминуваше и почна да се разденува. Сончевите зраци почнаа да го засенуваат блесокот на звездите. Длабока тишина. И тога се чу како гром гласот на војводата Дејан. Оган! Илјада зинати пушчени грва започна од двете страни да бујат оган и олово. Планината екна, а долините го прифатија одзвуко што се ширеше над кристалните води на Охридското и Преспанското езеро. И додека првите сончеви зраци огрејуваа Македонија на Илинден, македонците со солзи, а со пушки и бомби, како еден човек се нафрлија против вековниот порубувач, за да ги раскина тропските окови и да му докаже на цивилизираниот свет дека и македонецот, како и сите други народи, е достоен да самоуправа и да живее слободен живот. Петар Чаулев. Ова е едно сведоштво кое го кажува Петар Чаулев во неговите спомени. Може би навидум малце збунувачки во речникот, во начинот на пишување, меѓутоа, нормално е тоа така, бидејќи го пишува токму во момент пред кревањето на Илинденското востание, за подосно да го дозаврши со неговите впечатоци.
несомнено големо умове имал, како што и кажува, и тој дека треба да се заземе Шишката област, која била стратешки многу значајна, така да неговата чета и тоа како имала значајна улога во самото кревање на Лиденското востание, меѓутоа, како што напоменува и Петар Чаулев, за завземање на таа Мешевичка област, која била стратешки доста значајна. Но, за жал, сите знаеме како завршува Лиденското востание. Тоа е неуспешно. Охридските востаници се повлекуваат на кај Охрид и би рекол кај селото Куратица, кај местноста игралиште, тука заедно со Аргир Маринчев, потоа Андон Узунов, Петар Чаулев, Христо Узунов се собираат каде што подосна ги откриваат турците и за жал тука еден од тука една од главните битки во Илинеското востание за Охријани, каде што загинуваат во таа битка со турците Јаргин Маринчев и братот на Христо Узунов, односно Андон Узунов. Крвавото задушување на Илинденското востание не го покорило на Петар Чаулев. Напротив, дури во одредени сведоштва, како што е на патеписецот Хенри Брајсфорд, кој во тој период поминувал низ Македонија и претежно се задржал во Охрид, укажал дека согледувајќи во сето секој пустош кој го направила турската војска, сепак народот гледал надеж и во Петар Чаулев и во Христо Узунов. Дури постојат сведоштва дека одредени стари, дури постари, односно повозрастни лица, иако изнемоштени, викале, доколку Петар Чаулев и Христо Узунов ни укажат сега повторно да се кренеме на едно востание, ние без проблем ќе го направиме тоа. Тоа укажува на неколку факти, дека довербата кон Петар Чаулев била огромна меѓу охридското население, довербата и желбата за освободување и неговиот интегритет личен кој го веќе го имал направено низ охридското население, било еден вид звезда водилка и надеж дека со такви революционери, со такви личности, несомнено Македонија ќе добие освободување од турското робство. И тоа се покажувало на дел. По Илинденското востание огромен број на революционери и на комити заминале од Македонија, од територијата на Македонија. Меѓутоа Петар Чаулев останал, не само што останал, туку и бил цело време во комуникација со народот, помагал на секаков вид, па дури има некои сведоштва како парично, како со физичка помош помагал меѓу населението, значи бил присутен. И сиот тој глас кој го биел на Петар Чаулев се проширил надалеку. Така да, тој е периодот кога Петар Чаулев, накратко можам да кажам дека действува во Охрид за време на Илинденското востание. Меѓутоа, несомнено по Илинденското востание, по смртта на Христо Узунов во 1905 година, несомнено Петар Чаулев изгубил еден ментор, идол, меѓутоа пред се пријател, и морал да продолжи онаму каде што Христо Узунов застанал, така да понатамошните револуционерни действија на Петар Чаулев се веќе превземање на должностите од Христо Узунов и продолжување понатаму кон врхушката на МОРО, односно ВМРО. За Охридското востание постојат скудни податоци. Малку пишани податоци и оние што ги има се наоѓаат надвор од Република Македонија. Вие истражувавте на оваа тема Охридското востание, но и на поврзаноста на Петар Чаулев со Охридското востание. Каква била? Да. Па би рекол, ако можеме да го оценуваме животот на Петар Чаулев, онај револуционерниот, несомнено еден од најзначајните настани кои ги спровел е пред се Охридското востание. Сега да решиме некои дилеми во врска со Охридското востание веднаш во однос на името, односно називот на тој настан. Знаете, историчарите го нарекуваат различно ова востание.
Одредени историчари го викаат само Охридско. Други историчари го викаат Охридско-Дебарско востание. Може и обратно, Дебарско-Охридско востание. Бидејќи најчесто биле од етникум македонци и албанци, се нарекува и македонско-албанско востание. Петар Шанданов, например, го нарекува албанско. Петар Чаулев, стрикно Охридско или Охридско-Дебарско востание. Значи, покрај историчарите и самите учесници во востанието го нарекуваат различно. Меѓутоа, тоа може би кај некој е факт кој треба да се знае. Меѓутоа, јас би рекол дека многу е позначаен самиот настан од него неговиот насив. Несомнено, додека ние не најдеме заеднички јазик, секој од историчарите си зема за право да го користи терминот кој него најмногу му одговара. Се разбира, мене ми одговара најмногу терминот Охридско востание и со повеќе факти го подкрепувам тоа дека треба да се нарекува Охридско востание. Е сега да, Петар Чаулев, еден од постулатите, еден од темелите на тоа револуционерно, би рекол, револуционерен настан, револуционерна акција, а тоа е Охридското востание. Охридското востание е кренато во 1913 година и представува последично причинска обврска и на македонците, и на другите етникуми кои живееле на овие простори, поради поделбата на Македонија со Букурешкиот мировен договор од 1913 година. Меѓутоа, тоа е само една од причините. Доколку ги согледате спомените на Петар Чаулев, таму ќе видите податоци во кои укажува дека србите, иако се прикажале како освободители, сепак на овие простори биле дури и по-тешки поробувачи од османлиите, односно од турците. Значи, покрај онај главниот аспект за Букурешкиот мировен договор и поделбата на Македонија, сепак и она што србите го прикажувале тука, било неподносливо за самото население. Токму тоа било доволен мотив и поттик, веќе внатрешната македонска револуционерна организација да склучи сојуз со албанскиот револуционерен комитет и да се започнат одредени идеи, размисли за кревање на тоа Охридско востание, односно за кревање на едно востание кое подосна ќе биде на тој район, Охридско-Дебарски район. И токму поради тоа, уште 17 август 1913 година, раководителот на тој албански револуционерен комитет Сефедин Пустина и Петар Чаулев како областен представник на македонското револуционерно движење се среќаваат во Елбасан, каде што ги договараат тие меѓусебни акции, при што Петар Чаулев добива и овластување од Сефедин Пустина дека може да биде контролор, дури и водач на тие албански востаници кои ќе се приклучат на едно востание кое треба да следи понатаму. Се разбира, започнали одредени подготовки и кај албанците, и кај македонците. Дури се сметало дека најдобро е да се започне со едно востание во октомври, месец 1913 година. Сметале дека тоа востание треба да биде брзо, експлозивно, да нанесе изненадувачки удар на српската војска и слично. Меѓутоа, не испаднало се по планот. Значи, уште на 7 септември 1913 година бил откриен Долнодебарскиот Байрактар со неговото револуционерно движење и акции од страна на српските офицери. Така, токму таа акција која била за откривање на Долнодебарскиот Байрактар била причина да се судрат одредени албански револуционери и српската војска, при што веќе во еден таков зачеток не можело да се чека до октомври, туку ведно се започнало со востанички акции. Тоа е едниот аспект
Другиот аспект е дека бил убиен синот на Донот де Барскиот Байрактар, како предупредување до албанците за да нема некои револуционерни действија. И токму како освета, Донот де Барскиот Байрактар започнал со припрема, односно со собирање на борци и го кренал одреден бунт кој подосна прераснал во восстание. Веќе на 8 септември било испратено писмо до Петар Чаулев дека во реалнот на Дебар има одредени револуционерни действија и дека не може да се чека до октомври за кревање на едно таково стање, туку дека треба веднаш да се започнат со поинтензивни акции. Петар Чаулев веднаш се приклучил, отишол во Дебар со својата револуционерна чета и веќе во 9 септември 1913 година Петар Чаулев влегува во градот Дебар, на некој начин го освободува од српските војски, велам на некој начин, затоа што поголем дел од српската војска сама се предава, друг дел го напуштила градот Дебар. Има сведоштво од Петар Чаулев дека Дебар ликувал, насекаде имало македонски знамења, се пееле песни, исто така се пееле и албански песни, бидејќи дел од етникумот бил албански. Така да се направила една сеопшта еуфорија за продолжување на револуционерните действија, односно на тоа востание. Се направила една стратегија за вземање на градот Охрид. Востаничките чети започнале да се движат кон градот Охрид на 11 септември, додека веќе на 12 септември исто така го завзеле градот Охрид. Е сега, кога веќе навлегол Петар Чаулев во градот Охрид, несомнено бил добро прифатен од сеопштиот народ во Охрид. Меѓутоа, ево една причина и зашто се многу често се нарекува ова стање Охридско, а тоа е дека во Охрид се креирава, се создава привремена влада на освободената територија на ова востание, на чие чело бил познатиот тогаш охријанец и револуционер, припадник на првата генерација револуционери Лев Огненов. И токму поради тоа некако Охрид станал центар на тоа Охридско востание. Несомнено Петар Чаулев во Охрид е стационирал својата четничка, односно востаничка војска, сметајќи дека токму од Охрид ќе се шири понатаму поголем, би рекол, поголем размер на тоа востание. И тоа била целта, и тоа била стратегијата во тој период. Значи, од Охрид веднаш се завзела и Струга, меѓутоа веќе требало да се размислува дали да се оди кон Битола или да се оди кон Кичево. Тоа била важна дилема, сепак Петар Чаулев одлучил да се оди кон Кичево, сметајќи дека во тој период има грчка војска во градот Поградец, меѓутоа дека и српскиот воен гарнизон од Прилеп многу лесно може да действува кон Битола, затоа веднаш се упатиле кон Струга. Струга е завземена на 17 септември. Се ако ги видите градовите кои што се завземени, значи почнувајќи од Дебар, па Охрид, па Струга и така натаму. Значи, гледаме дека центарот на ова востание најчесто во Охрид. Тука се формирава привремена влада, од тука се давале акциите, насоките за акциите и слично. Затоа многу често, тоа не е само мој аспект, туку многу често и низ пишаните документи стои дека ова востание е насовено како Охридско востание. За жал, ова Охридско востание исто така ќе доживе огромен неуспех, бидејќи српската војска била упатена токму со добро навооружување и огромен број на војски. Дури во одреден документ стои дека околу 100.000 војска од Србија се упатила кон Македонија за задушување на тоа востание. Така да веќе на 18-ти Струга и Кичево повторно се земени од српската
српската војска, а некаде до 20 септември целото останије било крваво задушено. Така да во тоа задушување најтрагичен крај имало селото Велгошти. Имаме многу морничави сведоштва, пишани сведоштва за тоа што се случувало таму по задушувањето на Охридското востање. И сметам дека секоја година треба да се дава почести за сите оние кои, би рекол, на некој начин ги дадоа своите животи за тоа Охридско востање, особено од селото Велгошти. Така да, ова е само еден аспект од движењето на Петар Чаулев, меѓутоа морам да напоменам и тука дека ова востање доживеало огромен интерес кај големите европски сили. Зошто доживеало таков интерес? Бидејќи Србија укажувала дека населението кое живее овде е всушност нивно, дека тоа се Срби, односно стари Срби кои се на некој начин асимилирани. И сега веднаш се поставува прашањето од големите европски сили. Како може вашето население да се крева против вас? Значи, тука нешто не е во ред, не е така како што прикажуват. Така да и интересот на големите сили веќе придонел за поинаков аспект кон Македонија и кон ова востање. Доктор Митрови, како завршил животот на Петар Чаулев? Животот на Петар Чаулев завршил онака како што најчесто завршиле животите и на повеќето видни македонски революционери. Тоа е трагично преку атентат извршен врз Петар Чаулев. Знаете, многу е битно кога прикажувате еден живот, да ги согледате сите негови действија. За жал, ова емисија е доста кратка, ние не можеме се да гледаме, ки ни требаат повеќе цикуси. Меѓутоа, несомнено, Петар Чаулев, како член на Централниот комитет на ВМРО, заедно со Александар Протогеров и Тодор Александров, бил една од позначајните личности во македонското революционерно движење. Меѓутоа, исто така и личност која влегла во конфликт со овие двајца членови на Централниот комитет. Конфликтот најчесто се состоел поради различното гледиште на одредени позиции во кои што се наоѓала внатрешната македонска революционерна организација, меѓутоа и веќе започнувањето на преклонето кон една од големите европски сили која се издигнула во тоа време, а тоа е Русија. Знаете, Русија во овој период околу 1923-24 година и започнува да има огромно влијание врз Балканот, меѓутоа, како што знаеме, во тој период се уште македонското революционерно движење било едно од главните двигатели во повеќето внатрешни политики и на земјите од Балканот, меѓутоа и малце пошироко. Затоа, несомнено, погледот на Петар Чаулев бил наклонет кон Русија, додека на Тодор Александров и Александар Протогеров сепак биле да се остане на онај став кој го има и предходно, односно македонското револуционерно движење да не потпаѓа под едно такво руско влијание. За жал, таквиот нивни став бил откако се подпишал мајскиот манифест, односно документ кој укажувал токму наклонетост кон една земја како што била Русија, и токму таквиот внатрешен конфликт ќе допринесе до огромни несогласувања од секој аспект. Петар Чаулев во овој период 1923-1924 година се наоѓа во Италија и прокламира кон, би рекол, објавување на тој мајски манифест. Меѓутоа, доколку се објавил тој мајски манифест, ќе било многу трагично за другите членови на Централниот комитет, односно за Протогеров и Тодор Александров, затоа тие со сета цел и со сета своја сила пропагирале да не се објавува. За жал, не успеале во тоа и токму тоа било главниот конфликт помеѓу овие лица кои биле врхушката на ВМРО во тој период.
Има и уште една работа, тоа е дека смртта на Тодор Александров е припишана токму на Петар Чаулев поради овие несогласувања. Во тој, знаете, вие мора да подетално да разгледувате историјата на ВМРО во овој период, за да ги согледате вистинските причини за кои што се наложило едно убиство врз лидерот на ВМРО во овој период, Тодор Александров, па другиот лидер Тодор, односно Петар Чаулев и слично. Затоа ова е комплициран дел од историјата на Македонското револуционерно движење. Меѓутоа, несомнено би рекол дека на Петар Чаулев му било препишано убиството врз Тодор Александров. Затоа во овој период, веќе по завземањето на Ванчо Михајлов на дел од организацијата на ВМРО, се започнува со еден вид освета или одмазда на сите оние кои всушност имале поинакво гледиште во тој период. Несомнено Петар Чаулев бил таков, според мене и во право, меѓутоа тоа е веќе аспект на дискусија. Така да, многу интересен начинот на кој е извршено убиството. Петар Чаулев по долг временски период престојувал во Италија, престојувал во Рим и престојувал во Милано. Веќе е било одлучено да се изврши еден атентат врз Петар Чаулев, иако може би претходно имало повеќе обиди, меѓутоа сега еден добро организиран атентат, кој ќе бил фактички, со кој всушност ќе бил ставен крај на делото на Петар Чаулев и на неговите влијанија врз огромен број на членови од внатрешната македонска революционерна организација. Затоа биле повикани дури 17 атентатори, од кои што се направила ждрепка кој да го изврши убиството. Ждрепката била доста интересно спроведена, односно имало 17 ливчина, во кои што само на едно ливче се имало нацртано крст. Тоа ливче го излекол Димитар Стефанов, кој бил по потекло од Кратовско и кој бил, би рекол, слеп послушник, и веднаш кога разбрал дека е убиен Тодор Александров, несомнено, без да праша кој бил човекот кој треба, врз кој треба да се изврши атентат, започнал одредени припреми. На Димитар Стефанов му била дадена слика од Петар Чаулев и бил испратен во Италија, во Рим. Сметајќи дека Петар Чаулев се наоѓа во Рим, Димитар Стефанов многу често правил прошетки низ Рим, меѓутоа информацијата не му била точна, односно Петар Чаулев во Рим престојувал само неколку дена од туристички побуди, а подоцна му било кажано на Димитар Стефанов дека да го бара Петар Чаулев низ Милано. Да, навистина Петар Чаулев се наоѓал низ Милано и многу често имал единствена траекторија на движење, сметајќи дека на тој начин би се заштитил од можен атентат. Одел да купи цигари и обично пијал вермут на одредени места. Посетувал само одредени кафани, се движел низ одредени улици, сметајќи дека само така може да биде заштитен. Меѓутоа, според моје гледиште, така бил само полесна мета на атентаторот. Димитар Стефанов во една прилика го видел Петар Чаулев како се качува во трамвај во Милано, меѓутоа не бил добар моментот за атентат, така да успеал да го прати по долг временски период и видел дека ја посетува една кафеана каде што најчесто чита весник. Сметал дека најпогоден момент е токму кога Петар Чаулев го чита весникот, бидејќи е задлабочен во самите новости, така да на 23 декември 1924 година Димитар Стефанов успешно го спроведува атентатот, влегува во кафеаната додека Петар Чаулев чита весник и го убива со пиштол, значи со револвер, при што последиците биле фатални за Петар
Чаулев. Така згаснува еден живот на еден македонски революционер, на човек кој бил еден од лидерите на внатрешната македонска революционерна организација и човек кој секога се борел за Македонија, без разлика дали таа ќе биде дел од одредена федерализација или подоцна ќе се осамостои, меѓутоа останал доследен на својот збор и на своето дело. За Петар Чаулев има уште многу да се зборува, меѓутоа би рекол тоа ќе може да се прочита и во мојата книга и допрво во одредени други циклуси ќе офатим и поголем дел и од приватниот живот и во онај бурен револуционерен период на ВМРО. Почитувани на регионалната одва телевизија, ја следевте емисијата ТВ Музеј. Наши ваш вечерашен гостин беше доцент доктор Никола Митровиќ.